Застои во поглед на постапувањето по сите предмети нема да има, без оглед на тоа кој се јавува како застапник на обвинението, односно на обвиненијата, затоа што станува збор за јавнообвинителски предмети кои што се проследени до надлежниот суд и судот е тој кој што понатаму ќе определува динамиката на постапување по истите. Имавте време вие да се запознаете со целиот материјал на сите три предмети од вашата колешка? Секако, секако. Значи, начинот на проследување на предметите секогаш бара еден одреден краток временски период на подготвување, така што тоа е нешто што тече најнормално со примопредавање на предметите, следи запознавање и секако, нели, присуство на главна расправа. Денеска видовме поднесени поднесоци за спојување на овој предмет со оној големиот, да речеме, ајде, така, за Кочани. Што сметате, дали е точно тврдењето на адвокатите дека со различни докази ќе треба во различни постапки за ист кривично правен настан да докажуваат нешто? Ќе ми оставите време, како што, впрочем, и судот немаше време да ги разгледа поднесоците, беа непосредно пред започнување на оваа главна расправа. Истите сега на оваа главна расправа ми беа дадени и врачени од страна на судот. Јас ќе морам да ги разгледам, да ги анализирам и потоа ќе следи произнесување по однос на истите.